една фраза, веројатно сте ја слушнале: „Операцијата успешна, пациентот мртов.“ Да, таа е фраза позната во политиката и мислам дека држи донекле и на сите овие балкански простори. Македонија е операцијата или пациентот во конкретниот случај? Ба, Македонија е очигледно некоја врста пациент или експеримент, да така да го наречеме. Заев не би се сложил со вас, тој вика дека операцијата е успешна. Значи, ако операцијата е успешна, Македонија е операцијата, а не пациентот. Па јас би му одговорил на еден по, да кажеме, стручен јазик, би кажал. А нема да ве разбере. Можете ако да го простите одговорот. Ако му одговорите на стручен јазик, сигурно нема да ве разбере. Мислам дека всушност тој ќе добие едно октроирано име, еден октроиран устав, како што и самата Преспанска спогодба беше октроиран договор. Се извинувам, господине Јанев. Ама он октроирано е донесен на власт. Он не победи на избори 2016 година. Имате октроирана влада. Коалиција која е направена, која нема легитимитет на избори. И тогаш е сосема нормално таа октроирана влада да биде на чело на државата во време кога таа држава ќе добие октроирано име. Да, да, сигурно, значи, тука се работи за една политичка димензија, каде што човекот кој што е на влада е всушност зависно лице од некои страни фактори, страни сили, страни држави, ако сакате. И во тоа смисла можеме да зборуваме за една ненародна политика која се водеше од период кога дојде на власт.